Почитувани колеги, почитувана јавност, денес повторно зборуваме за разрешување. Ние зборуваме за разрешување, а да ве напоменам, да ве подсетам, премиерот не зборуваше за разрешување, бидејќи тој во неговиот говор ниеднаш не го спомна зборот разрешување и држеше сосема точен говор, и ова однапред ви го кажувам, за да не се доведеме во ситуација мене некој да ме прекинува овде, зашто јас не се држам на темата. Бидејќи пред малку видовме дека се случи такво нешто, темата било разрешување, се прекинуваат колегите, а премиерот не зборуваше за разрешување. Јас се извинувам, колега Мисовски, дали премиерот е дозволено сега да слуша музика додека јас зборувам? Може би вас ве слуша појасно да му биде што говори. Не. Бети, држи се до... Трајно непочитување. Тој може да биде алергичен на кого сака, но јас сум пратеник во собранието и сакам да ме слуша. Не се расправајте со премиерот, ви тече времето. Ајде вака. Ве слуша... Бети, ја ти тврдам дека премиерот внимателно те слуша. Тврдам. Мерно овде постапувам. И многу е, верувајте ми, многу е неубаво додека некој ви говори и лично ви се обраќа да имате слушалки, но секој со својата одговорност. И сега, премиере, додека сме на оваа тема за разрешување, ајде направете едно антидатирање, какво што направивте предходно за оваа тема и дополнително да го вклучиме и министерот Оливер Спасовски. Бидејќи зборувавме деновиве за се, кога е поврзано со разрешување, па еве сега јас да дадам неколку причини и зошто Оливер Спасовски треба да биде на оваа тема за разрешување, исто како што и останатите министри од оваа влада, вклучувајќи го и премиерот, треба да бидат разрешени, тоест да си поднесат оставка. Слете изјава на 16 ноември министерот Спасовски тврди дека истрагата е при крај и многу набрзо тогаш ветува дека ќе се дознае кој стои зад лажните дојави за бомби, како и дека се вклучени сите капацитети на Министерството за внатрешни работи. Тогаш министерот во 2022 година ветувал дека ќе се изнајде набрзо решение за лажните дојави, дека ќе има услови за овозможување на образовниот процес, но еве сведоци сме скоро една година дека никој не може да се справи со ова. Сведоци сме дека покрај тие напади и тие закани што се случуваа поврзани со образованието, се случуваат и многу други, поврзани во други сфери од нашето општество. Ке ви објаснам. Да надополнам зошто сакам да ве замолам да ме слушате. Сопругата и синот на Рамчиловиќ ги врати во МВР. Дали тоа не е причина за разрешување? Кога вие, колеги, во вашата програма имавте, нели, слоган дека нема партизација на институциите. Дали овде вреди да се напоменат дополнително Бочварски, сопругата што си ја вработи и сестрата на сопругата, Бухова, со вакцините господјата која си го вработи својот син, Бектеши, сопругата, дали тоа не е партизација? Дали тоа не треба да биде предмет на анализа? Милихије, инспекторката со средно образование во царина, дали тоа не треба да биде предмет на истражување и министерот за внатрешни работи да си понесе одговорност?
Дали, колеги, ЮПИ, која за 3 месеци доби се извинувам, многу се 3 месеци, за 3 дена доби безбедносен сертификат, а овде имаме во собраниево пратеници кои повеќе од 1 година имаат побарано за безбедносен сертификат и немаат добиено никаква информација дали е одобрено или не е одобрено, не е одговорност, кој ќе понесе за ова? Фирмата за пелети, блиска на министерот Николовски, која купува дрво од Македонија шуми по поволни цени, тие фирми блиски на министрите може да купуваат, ама народот затоа купува многу поскапо. Верувам ме слушате и со книгата вака што ја читате. Премиере. Не, и после тоа кажав уште нешто, но на чест нека ви стои. За тајните имоти може би слушате, премиере. За Муслију, за Петровска, хациендите, за адвокатот, ваш што го имате во Социјалдемократскиот сојуз, Ивица Јефтич. Цело обкружување на Оливер Спасовски има тајни имоти, ама немаме никаква одговорност од страна на Оливер Спасовски. Се носи прашањето зошто да останете премиер на оваа влада, кога ни вашите пратеници не веруваат во доставување на резултати. Јас ќе ви кажам пример, колеги. Ваш пратеник на телевизија го бранеше Тупанчевски, дека малку била 1 година Тупанчевски да даде резултати. Сега е прашањето, ако на Тупанчевски, вие што го браните, му било малку 1 година, па како ќе ви биде доволно 1 година да го остварите оној живот што го ветувавте на граѓаните? Зар ќе ви биде доволно? Нема да ви биде доволно. Значи, сами се негирате. 1 година е недоволно. Затоа е потребно да имаме предвремени парламентарни избори. Но сигурни сте во вашите резултати и затоа не сакате да одите сега на предвремени избори, бидејќи се уште имате желба и амбиција за крадење и корупција. Од каде тоа? Да ви докажам. 100.000 евра, почитувани колеги, има информација на отворени финанси. 100.000 евра на фирма за производство на сладолед во месец декември и јануари владата исплаќа. Зар толку сладолед се јаде во влада на Република Македонија, премиере, слушалки што носите? Дали милиони евра на фирма за компјутерска технологија кои се дадени е причина за да останете уште на власт, бидејќи тие средства одат некаде. Сегде одат, само кај народот не. Дали може би од оние 487 милиони евра кои беа планирани во буџетот за разни трансфери, средства кои никогаш не се докажуваат каде се трошат, може би заради тоа имате цел да ги докрадете, да ја допеплосате државата и заради тоа сакате да останете на власт. Знаете како? Тој што го правил софтверот во Фондот за здравствено осигурување се нудел за помош, а вие не ја прифаќате таа помош. Прашањето е зошто? Одговорот е нормално, за лично богатење. Додека вие се богатите, здравствените работници протестираат зашто немаат плата. Пензионерите ја преполувуваат својата терапија за подолго да им трае. Дали знаете тоа колку е сурово? Да бидат свесни луѓето дека не можат да стигнат до својата терапија, да бидат свесни луѓето дека не можат да стигнат до термин за преглед. Ама друг живот ветуваше.
Друг живот ветуваше. Знаете кој? Оној што мислевме дека е дното за крадење во државата. Но со неизбраниот, неспособниот Ковачевски видовме дека ова дно од Заев можело да се пробие уште надоле. Ви благодарам.